На 10.5.2026 година, околу 14 часот и 31 минута, во одделението за внатрешни работи Делчево е пријавено дека на магистралниот пат во село Работивиште, Делчевско, се случило сообраќајна несреќа помеѓу патничко возило Volkswagen Бора со кочански регистарски ознаки, управувано од АБ 29 годишник од Кочани, и мотоцикл со кочански регистарски ознаки, управувано од МФ 63 годишник од Кочани. Во несреќата со тешки телесни повреди се здобил возачот на мотоциклот. Констатирани во болницата во Кочани. Извршен увид од увидната екипа на одделението за внатрешни работи Делчево.